О. Си дојде? Си дојдов. Ај. И Шо? И ги закопа? Е, па зошто отидов, ги закопав. И гледаше наоколу да не има некој, да не те... Гледав наоколу. И не, никој не те виде? Никој не ме виде, оти гледав и однапред, и одзади, и одлево, и оддесно, секаде гледав. Никој не те виде? И никој не ме виде. Аман, мори. Аман, мори, шо ти е сега, бе? Зошто плачеш, бе? Зошто плачеш? Кажи ми, ајде. Ако ни ги украде некој. Ако ни ги украде некој. Доста комиш, мори. Доста комиш, не може да слушам повеќе. Ајде, донеси ми нешто да каснам. Ајде. Па, еве, еве, готово е. Ау, додека те чекав. Толчи, толчи, толчи. Каша сум го сторила, каша. Да не го толчеше толку, поадно ќе го направеше. Добро, ајде, донеси ми една ракија, ајде. Ракија. Аха, ајде, добро. И И ништо, ајде, ајде, ајде. Ох. Бре, и што се стори човекот, бре? Каде е овој човек, бре? Ќе го пратиш по една работа, бе, 300 други ќе ги заврши. А таа по која го праќаш, таа ќе си остане незавршена. Ти мене ме слушаш? Кажувај, каде е татко ти? Доста, мори мајко, доста, абе, абе, како не те мрзи се едно исто да зборуваш, абе, секој ден ова време ти каде е татко ти, па татко ти, кај да е, знаеш дека за ручек ќе си дојде. Слушај, ти многу си отворил тоа устата. Ако те грабнам, пифтија ќе те направам. О, е, ти многу зборуваш. Само зборуваш, зборуваш и зборуваш. Најде кој да ми каже. Види се ти на што личиш. Па убав си сум. Цел си се метнал на татко ти. Доста! Ти мене доста. Прекини, доста! Јас прекини доста. Прекини, доста! Е, полека. Тргни го прстот. Тргни го прстот. Тргни го прстот. Тргни го прстот. Што е ова? Што е ова, викам? И мене. Што е ова? Тате, тате, тате. Што е ова работа, синот мој да заслужил такво нешто за уво да го влечеш, а? Абе, тате, кога ми вика престани, престани, чека да кажам и да ме расклинка само. Доста, пушти го. Седи тука и глас да не си пуштил. Ајде, ајде, смирете се. Ајде, седи, домаќине. Еве, ќе седнам и јас. А и ти, домаќине, ајде да ми кажеш во која меана досега си заседнал. Јас во меана досега не сум бил. Јас бев по една многу важна работа. Таа работа ја завршив, ама поарно да не ви кажувам, оти вие двајца, како што ви се устите отворени, ќе одите и низ цело село ќе разгласите. Ај да видам што е таа работа. Жив ти Господ, ај да видам. Поарно да не ви кажувам, туку да ви покажам. Еве, пари. Пари? Пари? Од каде пари? За ова никому ни збор. Разбравте? Разбравме, разбравме. А тате, тате, а како да најдам и јас вака пари, а? Абе, син на татко е. Исти е како мене, види. Види, треба само да знаеш да слушаш и да гледаш. Разбираш? Еве, и јас така. Овој зборуваше оти се плашел, а рами да не му ги земеле парите. А сакаше да ги сокрие некаде, разбираш? И јас само го следев. И така и го начекав. За ова никому ни збор. Разбравте? Разбравме, разбравме. Ај сега, оди приготви, донеси нешто за јадење. Е, ова ти се вика домаќин. Ајде, ајде сега да донесам нешто за јадење. Домаќине? А, да те прашам, колку дена поминаа од кога ги закопа парите? Аман, мори жено, бе, оти така забораваш, бе. 100 пати ти имам кажано до сега. Запамети веќе еднаш. Помина три дена. А, три беа. Три беа. А на мене ми се чини како 300 да поминале. А, не ме држи место. Мислата се таму ми оди. Абе, престани веќе еднаш, доста. Па не знам каде. Не знам каде се. Да ми кажеше кај си ги закопал, ќе си отидев сама и да видам да не ги зел некој. А, да ми кажеш? Нема рат од тебе. Ах, не, шо ќе правам со тебе? А, мори мајко. А, мори, добро, мори, ајде, ајде, ајде. Ќе одиме и ќе видиме. Ајде. Вистина. Ајде, вистина, ајде. Леле. А, леле, а. Да си ми жив и здрав, домаќине. Ќе одиме. Да. А знаеш што? Кога веќе ќе одиме да видиме, да си ги земеме. Да си ги донесеме и дома да си ги чуваме, а? Аха, добро. Оти? Сон не ме фаќа, ете тоа е. Сон не ме фаќа. Од твоето зборување и мене сон не ме фаќа. Ајде, одиме да си ги земеме. Ајде. А, Ги нема? Ги нема. Ги нема. Ги нема. Леле. Леле, некој ги откопал. Да. И ги земал. Леле. Леле, мајко. Леле, што ќе правиме сега? Што ќе правиме Како сега? Леле, леле, леле. Па и мене ми е чудно, мори жено, Леле, како може некој да Чудно, нели ти реков, нели ти реков дека дома е поарно да ги чуваме, леле? Доста, мори, запни ја. Остај ме да помисла малку. Ќе си ги вратиме парите. Како? Знам како да си ги вратиме. Како? Така. Ќе си ги вратиме, оти знам, мислам дека знам кој ја направил оваа работа. Од каде знаеш, ајде кажи ми? Е, сега ќе ти кажам. Јас, кога ги закопував парите, немаше никој. Ама кога доаѓав наваму да ги закопам, го видов Јордана. А, и почна да ме, таму кај мостот, и почна да ме прашува: „Кај си, шо си, шо праиш, како си, кај одиш,“ ми вели, „шо си земал дикел, зар после пладне ќе копаш“ и разни работи. Аха. Јордан. Да. А, Јордан. Таков е тој. Таков. Завидлив. А и лаком да земе туѓо. А, како? Може да е тој Јордан. И тој има узнаено дека имам пари и дека и само на нив има мислено и Ама прости, ама не знаеш дали е тој. Е, па сега Не знаеш, не знам, не знам, ама ќе дознам. Ќе дознаеш, како не, ќе башка, дознаеш? Башка и Миле комшијата ми рече дека некди го видел како трча некаде брза, како се обзрнува леводесно и после на враќање како носел нешто под пазуви. Аха, така, така велиш. Така, така, така. А прости, ама и да е така, не можеш да отидеш и да му речеш: „Дај ми ги ваму парите што ми ги зеде“, можеш да му речеш. Не знаеш како ќе те гледам будала. Па не може да му кажам така: „Дај ми ги парите“, кога Па не може. Кога не знам со сигурно, ама знам како ќе направам. Знае. Знам. Леле, знаел. Знам. А, како? Ајде, ајде, кажи. Кажи ми, кажи ми, сакам да знам како. Ќе ти кажам попат. Ај, тргај пред мене. Ајде. Ама не можам да издржам попат, ќе ми кажува, кажувај. Ајде, ајде. Кажи, што? Ќе отидеш кај него? Ќе отидеш кај него? А? Слушај, додека не кажеш, јас не мрднам. Тргај попат. Мори, мајко ми. Добар ден, пријателе. Здраво, шо живот. Беше, Арес? Арес. А? Шо бе? Шо ти така? Не. Не ми се сите на број, пријателе. Аман бе, пријателе, ово ти шо така? А? Абе, шо така? Шо, имаш некоја мака? Имам, ама ми е срам да ти кажам. Зошто да ти е срам да ми кажеш? Кажи па, пријатели сме. А, слушај, ела, седи, седи. Ќе ти кажам, пријателе, ама да не кажуваш на никого. Јас? А. Абе, ти, јас сум како риба, уста не отварам, ништа не береш, гај. Слушај се вака. Јас дома имав некои пари, што ми остана од порано. Да, убаво. Тро пари, така, трнати настрана. Аха. И не знаев што да правам со нив, дали да ги чувам дома или некаде да ги скрием, да ги закопам. Оти ми беше страв да не дознаат арамиите да ми влезат дома, да ме, и мене и жената да ме, и да ги... Да, и што направи? И што направив? Зедов еден ден и ги закопав парите. Ги закопав, ама сакам ме јадеше и мене и жената. И? И на третиот ден појдов да видам дали се парите таму. Така. Појдов таму и брада, пари, јок. Арамите ги земале пари. Еј, арами бе, пријателе, арами бе, верба во арами се нема бе. Слушај се, јас дома имам друзи пари. Колку полојна, колку тие. Сега не знам што да правам. Дал да ги чувам дома или и нив да ги скријам. Оти ми е страв од арами, да не дојдат и мене и жената да не, и да ги лапнат парите, а? Сакам ум да ми дадеш. Арно што те сретив, ум да ми дадеш. Е, ми види сега да ти кажам зошто сме ние пријатели, па за да си поможиме. Кажи ти, гајле нема, е. Шо мислиш да направиш? Дали да одам да ги закопам на истото место кај што ги закопав првите пари или не? Да ги закопаш, пријателе, на истото место. На истото место. А, разбираш? А, велиш на истото место? Е, слушај што ти кажам, па не е некој толку будала да дојде сега и да, разбираш, да ги бара парите на истото место, ти ќе рече, како може некој да ги закопа парите на истото место? Да знаеш дека истото и јас го помислив. Нели? Исто. Е, види, значи, велиш на истото место. На истото место, да не го менуваш местото, пријателе. Ич гајле да нема. Фала ти многу, пријател. Фала ти за умот што ми го даде. Така ќе сторам. Зошто сме ние пријатели? Абе, одма трчам сега и ќе ги закопам на истото. Ама, за ова... Не збор, никому не збор. Не. Ајде. Ајде, ајде, Сузан. Така велиш, ајде. Ајде. Закопај ги ти, закопај ги, да имам ја што да откопам, оти паричките може и да рџосаат. Ајде, мори жено, ајде! Ајде, ќе се стемни! Идам, идам. Ајде, побрзај. Идам. Побрзај, ајде. Побрзај, ама додека. Шо? Па, нели рече вреќа. Вреќа, да. Е, па додека да ја најдам, да. И стам, рече стапои. Реков стапои. Рече стапои. Еве, видиш, увај стапои сум нашла. А знаеш што? Овој дебелиот за тебе, така, а овој за мене. Така, ајде. Се е тука. Што, ај сега да ми кажеш што да правиме, да не одам таму и да се чудам. Па си заборавила. Аман, мори, што ќе правам со тебе? Седи, ајде, седи, кажи, седи, ја ти кажам. Кажи ми да не згрешам нешто. Слушај, значи сега ќе појдеме таму. Така. Кај што го закопав грнето. И ќе се скриеме. Аха. И тој ќе дојде. Штом ќе, што ме гледаш така? Ќе дојде. Ќе дојде. И кога ќе дојде, ти грабни го стапот и удири, удири. Чекај, полека, мори, полека. Тој ќе дојде. И ќе го откопа грнето и ќе вресне. И тогаш ти со стап. Не, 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 ќе удираш, ќе удираш, ќе удираш. Не, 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 тој ќе вресне. Е, а ако не вресне? Мора да вресне. Мора да вресне. Зошто? Оти јас во грнето ставив змија. Леле, домакине, ами, ако го касне, на душа ќе го носиш. Еј. А, мори жено, нема да го касне, змијата не е жива, отепана е. А, отепана. Тој нема да знае дека е отепана, ама па ќе се исплаши и ќе вресне. Кога ќе ја види, кога ќе вресне и тогаш, е, тогаш со стапоите. Не, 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 не тогаш. Јас тогаш ќе му ја ставам вреќата на глава и тогаш удирање со стапа. Е, и ти ќе го удраш. И јас? И ти ќе го, двајцата ќе Не, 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 ти ќе удраш, ќе удраш, ќе удраш. Не, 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 ти ќе удраш. Ај се, запамети? Ај, ај, тргај, ај, тргај. Тргај. Не, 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 не. А ако дојде со жена му? Со она, и со синот, она, и будалата, ако дојдат сите, а? Видиш, а? Ние ќе одиме таму, прво ќе се скриеме, ќе ѕиркаме. Ако дојде сам, вака ќе правиме. Ако дојде сам со жена, ќе бегаме. Не. Не. Ако дојде сам, и сите ќе ги затепаме. Сите да ги затепаме. Тргај, мори, ајде. Да ги удраш. Да, да. Да ги удраш, да ги удраш, да ги удраш. Ама да ги удраш. Иди, иди, ајде. Веш, колку силно да ги удраш. Синко. Јо. Шо? Ајде бе, јунак, јо, ваму. Тате, шо? Абе, наарно јас да не доаѓам, мене ми е многу страх. Зошто бе? Ајде, јо, јо, ти кажам. Види, јас не те викам тебе за друго. Ќе стоиш таму, ќе внимаваш. Ако се појави некој, ќе ми свирнеш, разбираш? Не знам да свирам. Абе, врви пред мене да не те кренам на клоци. Не знам да свирам. Остани тука и внимавај, ако видиш некој, како што ти реков, ќе ми свирнеш. Ајде. Змија! Мајчице, змија! Змија, црна змија! За срце да те касне! Удри го, удри го, удри го! Јас ќе држам вреќата! Баба, баба! Е, удри! Удри! Кученска кана! Доста, ајде, доста, доста. За друг пат, за ум да си имаш, за ум да си имаш во главата. Нека ти текне друг пат, туѓи пари да земаш. Синко, бре! Помош! Синко! Помош!